Здраво на сите и добре дојдовте во ново видео. Како што видовте по насловот и по тамнелот, денеска мојот мотор даваме на рандом фан. Значи ми пиша едно дете на Инстаграм, вика: „Еј, Хец, јас сум од Струга, дали сакаш да ми го даеш моторот за видео?“ Јас си размислувам и си викам, тоа би било многу јако видео. Та да, денеска одлучив да му го дам моторот, ми прати локација, не чека таму. Та да, да го земем се моторов и ојме право кај него и да видиме дали знај да вози мотор, се тие работи, дали има возачка. Та да, се гледаме кога сме заедно со него. Иде. Добар ден. Ама, чекај бе, пријател. Слези, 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 слези. Шо? Ја удри пластиката, море, застани, здраво прво. Од кај си, шо си? Јас Дилан Мемеди од Скопје. Ама, ајде, бе, со мотори, бе, шо пред цел ден. Ајде ти, ајде ти, ајде. Вака се, значи си од Скопје, ама тука си туриста или? Тука живеам. А, тука живееш, али Скопје си потекло. Во ред, колку години си? 15. Брат, возачка немаш ни за мотор. Абе, слушај ме ти. Ако немат полиција, фактички имам возачка. Ништо не ми прават. Ама, остави те полицијата, ја веќе одговарам ако те застане. Не одговараш. Ти дури ми пишеше на Инстаграм, ако ти видов со брада, ами се имат барем 18 или имат возачка. А се испадна дека имат 15 години, дека немаш ни возачка. А барем знаеш да возиш мотор? Да. Добро. Ај се чуеме таму на игралиштето, јас мора да те видам прво како возиш, со мене сам. Се тие работи ќе ти дајме некои кругчиња да прави, затоа што реално не е мала работа. Значи, види сутро ти најтоа што ми се деси. Значи, му дадове баш тука беше. Му дадове, видиш што се деси, разбираш, го пукна калникот, бил паднат. Значи, скапа работа е, 1700 евра. Имаш да ги даеш ти? Ја ги имам, ти уживај се. Ам ти ако ги имаше за тебе ќе губеше, ме разбираш, ама добро, во ред, најбитно, се тука не сме да се расправаме, тука сме да го снимаме видео во најдобар ред. Али, ајде, ајде на полигон, ајде. Ајде. Запали го, еве ти контакт имаш, запали го. Ам, не! Кај ош на шмигавците, бе? Кај ош со долги? Абе, свиркај то! Абе, види што ти пиши! Кочница! Убо е, бе, шо го држи? Гледај, море, секунда, бе, брат, шо го држи, ќе го расипаш? Гледај, види. Шо гурба ре, шо држи? Аку, нема. Ела на полигон, земи ја кацигана. Вака се. Ај, ова не морат. А, морат. Не морат, уживај. Малце ти шегар лево десно. А тоа е проблемот. А уживај, абе, џаба да стигнеш. У, ајде. Ајде, чекај сега. Вака сега. Чекај. Вака, чекај. Ајде, седни си напред. Напред. Не плаши се, седни. Оп, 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 оп. И сега, давај гас, ама баланс држи. Полека, лесно, лесно, спокойно, спокойно. Кочница, пушти ја гаста! Пушти ја! Слези! Слези! Кочница! Ти и газ даваш и кочница! И моторот се мачи со двајца! Значи, држи си едно темпо. Чекај сега. Значи, ја да видите и луѓе како возиш. Ајде. Ајде. Браво. Супер си. Ој! Ајде. Полека гас. Чекај малку. Ајде. Полека, браво. Крени ги нозите. Браво, супер си, супер си. Наваму, наваму, полека врти си. Кога ќе вртиш, не давај гас. Е, сега, ма, помалце, лази. Зависи колку ти треба материјал да сврти. Добро. Давај си, загаси, ој си право, ајде. Ама не давај наеднаш! Полека! Ој си, ој си, полека гас. Е, сега ротирај, пак врти. Аха, браво, браво. Супер. Натаму, оди натаму, застани, оди натаму. Ајде да видиме малце и на пат каков си, супер. Аe, за прв пат си добар. Само давај си гас, без гајле, види си. Не давај толку, дупки имат, ама сега и друг треба моторов да вози, немој само ти. Полека, ој си, браво. Супер, супер, ој си, ој си, ој си. Полека, само ке дупки, бе, без гас, не давај гас. Полека давај. Супер, оди, ој си, ој си, ој си, ој си, не плаши се. Се имаш овде стоп, овде треба да застанеш. Застани полека. Оп, не, ама не сега да застанеш. Така е фората, демек да застанеш. Дај си шмигавец. Вака, вака се дава шмигавец. А така, ој си сега полека, кола немаш, оди, оди. Оди, Банко, ајде. Супер! Е, така, ајде, ој си полека. Извини, мора да се држам вака за тебе. Гасни шмигавеца, или не мора, пак ќе вртиме десно. Се има знак на еј! Абе, да. Ам не врти така! Ајде, оди десно. Десно, врти, врти, супер си. Браво, исклучи шмигавчево, е вака, боп, тоа е тоа, о. Дај сега гас малце, стегни го. О, пубо е! Полека, полека, полека кочи. Полека, полека кочи. Оди, оди, ој си, ама полека кочи си. Добро. Застани си, ќе влезеш ваму. Да видиме и во мали сокачиња како еш. Ајде, не мора да. Десно, десно оди. Згасни ги си долгите светла, право си ваму. Ау, не знам колку ќе можеш да влезеш, ама полека. Застани си овде, полека, застани, ќе да ги пушта нозиве, оди са, давај гас полека. Мора да поминеш и во вакви сокачиња. Е, браво, гас, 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 браво, супер. Полека гас, полека, без паничење. Е, значи, Е, супер, ој си помалека гас, полека, полека. Оди, оди, ој, ој, давај си, давај си гас. Е, сега полека. Е, сега тука ќе треба подзакочиш и десно, ој. Еп, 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 супер. Е, така, жив и здрав да си. Ој си, право и застани таму, ке кошот. Застани овде, застани ке точно ке белава линија. Ева. Е, ке белата. Е, чекај да видиме, не мрдај. Точно ке белата линија. Значи, добар си, гледаш дека не е тешко. Тешко е? Не баш. Па не баш. Ја мислев потешко ќе биде, ама пак. Ама сепак, да, толку е. Луѓе, сега дојде тест, тој кај што свртивме ние заедно, сега мора сам дој. Да, да, ајде, ајде, пеливанче. О, ајде, на здравје. Тоа е тоа. Сам е сигурно ќе остане. Ајде бе, ајде, ајде. Ајде, по твое нека биде, стално вие сте вакви, ајде. Ајде. Ајде, терај си, ќе ја пуштиме да снимат. Терај си, бате. Спушти ја ногалката, само да ти кажам нешто. Ако ова ногалка е спуштена, моторов не пали, затоа што има сензор. Така да, ако ја пуштиш случајно, треба да знаеш дека ако не ти пали, е ногалката пуштена. Ајде, се запали си го. Ајде. Подати. Супер. Ајде, оди. Да, да ни оди од другата страна, да најде. Полека! Опа! Видеа, во интересно е, како за прв пат возење мотор, мене мерак ми носи, исто и вас. Тоа мене ми е многу мило. Че ми носи вас мерак на видео што гледате. Некој ден, не знам стварно да му го избирам мотором. Дам се пул да. Е, не го иде? Да, да. Полека, бе! На автопат си! Пушти гас, абе. Пак тој со кочница. Абе, немој кочница и гас, паркирај се таму. И како беше? Супер, интересно многу беше. Интересно? Да, да. Тоа ми е мило. И тоа е тоа, значи, тестот го помина најдобро колку што му е таа да право, искрено респект за тебе, за прв пат мотор што возиш, видов дека знаеш да возиш мотор, не е до толку. Тоа да, еве ти сега кацигава и луѓе, ова не е наместено, не е фејк, таа да, утре во 12 часот да си овде. Јас сега ти ја давам, ќе си заминам нешто, ќе најдам, уживај до дома. И ти ја давам со вас, те молам, снимај. Значи, кај да одиш, значи, тука се уклучи, само тука кога ќе кликнеш, таа снима. Снимај се, за да не биде дека видеово е наместено. Гледај сега. Се пали и кликаш на ова да снимат. И пример, ако си дома, снимај си се ти, за да кажеш кај си, шо си, ако го возиш моторот, стаја исто на ова, врати ја камерата, ќе ти објаснам све. Да, стаја се на тебе и можеш да тераш. Ова, чекај, ајде, сега ќе го наместам и ова секунда. Ова не мора да оставаш на мајца. Ајде. Посигурно за сите. Да. Камерата ти снима, ако сакаш, вози си се, значи, утре во 10, моторот ти е фул со бензин. Ако случајно сакаш да ставиш бензин, 95-ка, значи, од зелениот да ставаш, ајде, спушти го моторот. Само турни напред со снагата. Добро, полека, запали го. Во 12 добро. Изнервира малце онака на почеток. Тоа е тоа, значи, да се земам јас оваа кацигава друга и мајме да си ајме. Замина до мене. Тоа е тоа, дечки, значи, тој си замина. Сега најверојатно ја до дома ќе одам пешки, затоа што кај ќе одам цел ден, утре во 12 треба да се најме, да оземе. Така да идемо. Контент и општо. Идеме, исте на сала. Се гледаме, Кики, брат, утре во 12 биди на истово место, за да го пречекаме онаја со Ландман. Таа да заминувам ја пешки, немам многу до дома, мој ми пешки да седме. Искрено не знам, нема до дома да снимам многу работи, затоа што ќе снимам дома, мислам, што ќе гледате. Пешки дојдовме до магистралниот пат, че сега нека помине. Коли бе, нема коли, еј, трчај. Добро е, поминавме. Немам уште многу. Уште едно, добро е колата таму, ојте. Имам уште едно, по мое мислење, уште 10 минути до дома. Така, дечки, се јавиме дома. Малце се одмориме, дека цел ден на мотор. Па, имат уште време, сега моментално сабајле си, ама пак. Вечер има лудило да дури. Ајде, зот, сега. Не, дечки, го став овде вака. Сега, што си речем. Опа. Не можам таа нога, кај другава ќе ја спуштам, оти немам сила. Ќе заборавив за малце. Клучот го имаме, моторот е тука и сега си одиме дома. Толку си беше за денеска. И време за бегање. Ќе се видиме пак. О, еве сум јас, ете, стигнавме дома, како што гледате. Имам уште една минута до дома. Стигнавме пешки после пола сат идење. Да, толку, 15, 20 минути ме фати до дома, затоа што, не знам, 2,5 километри далеку, не е блиску. Ама шо сум бе ко пунџа во глава, шо ми е ваква море фризурава? Finally here home. Стигнав, тоа е тоа. Како на маратон да идам. Ајде, со лака и ги овие. О. А не викајте снима! Ги земав шорцоеве, таа да сега да се пресобличам и ојме на плажа. Че се кај ми се, еве ги. Дај ми овие за на плажа, што се. А да, тоа е тоа, еве го пешкирот. Идемо на плажа. Не ми се ај пак пешки, али што да правиш? Еј, животов не е лесен, еј, пешки, еве, стигнав до пола пат. Ојме надолу и как се викат. Е, тоа е јутубер кој ќе немат кола, е, имат само мотор, амет. Пример моторов за некој видео ќе го дајт вака. И со прстот во уста, морат пешки дојт. Е, сме стигнавме на плажата, да нема многу да снимам, зашто ми заврни да влезам на брзина, се искапам и се гледаме после. 5 minutes later. Луѓе, јако невреме фати, таа да не можам многу да снимам, како што гледате, видите. Огромно невреме, се гледаме од дома, премногу врнит. Океј, едвај стигнав дома, значи, на мене сум лом. Како што гледате, убо дожд ме фати. Таа да не смарам многу, значи дома, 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 ваму, таму само снимам. Таа да вечер ќе излезам да обарам онај и ќе одам тајно да го гледам, да видам кај ќе оди, што ќе оди. Таа да, и ќе му звонам на кал, да видам кај е, шо прави, кај е. Тој најверојатно не го вози во моментов, затоа што врнит, можда е дома, мо појма немам. Таа да вечер ќе му звониме на кал и да видиме кај е, шо прави. Може не е за фокусира кај, ама луѓе престана да врни. Таа да му звониме на овој Пипунов, да видиме кај е со моторот, шо прави, таа да чекајте се јас да му звонам, пушам интернет и Инстаграм. Ај, вака му звониме. Хело, хело, хело. Еј, замисли не крените. Уф. Вака пуштиме. Ај, го звони. Не, не, не. Ало. Кај си, бе? Дома. Еј, овој дома бил, бе. А че, кај е моторот? Шо не си излезен? Па, врнеше и не излегов. Снимаш? Моментално не. Ама, океј, некои сцени снимаш или само така ти одаив? Мора да снимаш кај си, шо си. А, брат, сега пошто имав гости дома, фамилија, не смеев да снимам. А, види го, види го, бе. Абе, џабе, не, немој секој јутубер да ме гледаш. Е, па добро, вечер си излагаш? Да, да, би требало. Да, со моторот? Па, обавезно со моторот. Ау, ау, океј, ја и ја ќе сум излезен в град, па мој да се видиме, не знам. Утре во 12 од сабајле треба да се најме, знаеш. Да, да. Само немој да кочиш премногу, затоа што е лизгав подот, знаеш, валјда, да не се лизниш. Да, да, да. Е, па океј, ајде, бегај. Ај. Е, ја да му даев на некој друг фан мотор имаше да го изгази од возење. А овај само дома му дошле гости, ово, она. Ама тоа е, мислам, не е за секој мотор и немој секој јутубер да ми гледате, не знам ни да снимат, имал гост, имал ово, она. Абе, оди, слези, вози го моторот, тој се дома му. Та да, тоа е тоа, и требаше да го прашам во колку сатот ќе излагат. И ќе одев, ќе го шпионирав, ќе одев по него. Ле, требаше да го прашам. Е, па ништо, ако не, или, знаеш што, ако се сретниме, ако не здрави, ако не утре ќе се најдеме во 12, та да ја, ако снимам нешто, мислам, мора тој да снима, затоа му ја дајв ја него камерата за да снима тој. Така да се гледаме да му го вратам телефонот, затоа што рандом го зедов од дома, за да можам со мојот телефон да му звонам на Инстаграм. Затоа што мора со нешто да снимам, а со од компјутеров камерава е многу лоша. Така да излеземе в град и се гледаме. Еве, луѓе, јас се спремив, таа да, како што гледате, малце се дотерав, таа да одиме сега в град и да видиме кај е онај, значи ќе му појдам пред зграда и ако е моторот тука, значи ќе седнам некаде в чошка што нема никој и е, идат кола. Автостоп ќе прам, не ми се пешки. Та да, ако е моторот таму, ќе се скријам на некое место и ќе почекам тој да излезе и таман нека дојде колава, овој комшија ми е, таман да не се дострига да не одам пешки, ама не верувам дека ќе ме качи, али се гледаме од кај него пред зграда, затоа што знам дека многу досадвам со видеава, само напред, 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 Струга, назад дома одам, таа да се гледаме од кај него пред зграда. Дечки, еве сме, дојдовме ние Струга, така да, еве, со Кики се најдовме камеранат, така да, сега да видиме прво, ако е моторот тука е супер, ако не е тука, ќе му звониме на Инстаграм да ме кај си, шо си, нешто ќе правиме спонтано. молам те тука. Тука. Уште не е излезен, така да ќе му звониме на Инстаграм, ќе најдам некоја позадина као дома да сум и као ово оно и ќе видам баш кај чеот, као ќе запалим моторот све. Така да, ајде му звониме на Инстаграм, затоа што немам друга камера, ќе скрин рекордам од Инстаграм. Вака не верувам да ме дозне дека сум кај него. Или чекај бе, застани бе. Вака. Кај си бе? Во влез, еве. Во влез кај ош? Та, сега ќе излезам малце да земам мотор. А, окей, јас, окей, ајде, чао. Не, онака само ти звонав. Ај, пува, ајде. Чао. Се Че, као што видовте, тој е надвор, тата, дој полека снимај, полека, полека, ќе не види. Тој веќе излезе. Ене го. Ау, нешто профит. What the fuck? Ќе ми го заеби моторот. Само вака да те види. Само биди онака. Не знам, до запалите. А и камерата ја немат уклучено да снима, детево ништо не снимат, бе, ќе ми го пропусти видеово. И така ми иде да му скокнам да го удам. Колку е неписмен за мотори. Не, не, не знае да окрени, деј. Добро, е тргна некако наназад. What the fuck, шо прави човекот? Не, не, камерата не е пуштена да снимат. Nope, nope, моја грешка, си снима детето. Верано, значи, и ја, телефонот да ми патници си ми, си имам се 1500 евра. Е, дојдовме до кај Луна парков и така немат кај дојме, малце досадна вечер, немам мотор. Иначе, повеќето 24/7 се возам со мотор, та се дека го немам мотор поради видеово, се возиме на овој Луна парков. Или ај во парков, сакаш ќе ги јасеме? Ајде, дој. Ова, вртиме се, малце скратен пат. И така, да не застане полиција, поубо за сите. По главниот да не тргаме. Опа, дупки. Ајде, дечки, зејфме, значи, руфлес, фанта, вода, крицкалки, овие штракалки, шо не зедовме. Одиме се на парк да посеиме, после одиме в чаршија. Одам дома да си му е легнам. И после до утре да се земам конечно моторот. Се скапа пешки одење. Бе, види го, бе! Ева, дој. Побрзо, побрзо, дој. No, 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 no. Ја. Стопирај тука ли изда пате, бе. Ева, го видовте? Ау, се најдовме во исто, еј. Абе, овај чизнит, кај е биден или овај по нас иде не следи. Вио кај е? Ајде по вас бе, сега дојдов бе. Купив грицки бе да седнам малце на парк. Леле, па и ние ме в парк, знаеш? Ела муабет ќе правиме малце. Ајде да дојвамо. Која клупа? Само ја и тоа. Кај беше ти продавница бе? Топ Маркет. Не, а ја види, ја овде купвам, ти Топ Маркет ојш, а? Па. Да троши бензин дурмош, ајве ти, значи, поделивме овде све. Ја го плаќам бензинот. Кој го плаќаш, ја стадов. Ти стадов, ја тебе ти дај парите. Абе, оди бегај бе. Како ти се свиѓа до сега ова што го имаш возено? Без зафрканција, многу интересно. Ова видео што Ја кај беше денес? Се направи на рута, добро? Па, искрено да. Добро беше, си легна малце, си спав. Си спав, добро? Па, се возев. Добро. Од спиење на возење, нема поубаво. Да, наскоро и тој купин мотор, па може некој мотоблог нешто да правиме. Та да поживаме малце и се гледаме. Шо туркаш назад, не разбирам. Напред, наседни, напред туркај. Абе, силно! А, брат, од тебе ништо немат. Ајде, пали. Е, тој замина пипито со моторот, та да ојме ние в чарша да име шо има, та да ојме прво Луна парк да име таму шо има шо нема. И од Луна парк ќе се најме, мислам, утре со неа дома си заминвам, пешки такси што ќе најдам, та да се гледаме од валја дома. Луѓе, јас дојдов дома уште преска, али заборавив да снимам, извините. И нејчам цело видео да е дома, ме разбирате, затоа што бев излезен и се вратив дома, та да сатот е негде 2 сабајле, јас легвам, та да станам утре во 11 и ојме онај да најдам со мотором. Треба во 11 и пол, 12 да се најме кај што тргнавме и се надевам дека ќе ми е во исправна состојба моторот, нека од родината, али во ред, та да се гледаме сабајле. Чао. Ајде, добро утро на сите, јас се разбудив. 11 и пол е сатот, а јас требаше во 11 да сум Струга, еве, закаснив пола сат. Не можам да се разбудам како што треба, та да на брзина да станам и мора да ојме на Струга, тој веќе ми звонал на Инстаграм три пати, јас ниту слушнав, сум заспал во 3, не можам да се разбудам. Та да се гледаме. Тоа е тоа, ранецот е на мене, та да облекви патиките. Леле, помина комшија, леле, ќе ме качеше до Струга, не мораше пешки да одам. Ама тоа е, ајде, се облагај патиката, другата. Тоа е тоа, голем пат пешки, ама што да правиме, тоа. Па, за 15 минути сум таму и да си го земам моторот, конечно, и да не се замарам веќе. Ја вака некој Мерцедес да си имав и ја шо. Ајде, дечки, ојме ние надолу, кај што треба да се најме, да ми го дајт моторот. Така да, дај се да му звонам ја на Инстаграм и да видам кај и шо е. О. Кај си, бе? Е, игра. А, ајде, нема да дојдеш, јас те чекам, тука сум. Нели во 12 и пол рековме? Сега да довршам. А идам. Каде е моторот? Моторот тука доле. Е, па ајде, јас те чекам сега, нели се договоривме во 12 и пол да дојдеш, еве сум. Кај што рековме. Па, ајде, идам за еден сат отприлика. За еден сат? Можда. Ајде да довршам, дека баш сега што ја почнам, е. Брат, не ме зафркавај, ајде, кој сат се договоривме, са не биди. Ќе ти дојдам дома, знаеш. Добро, ајде. Ајде. Че, дечки, хец ми звона моторот да му вратам, сега одам да му вратам моторот, дека ми обараче и сега толку е времето за враштање. Седиштето жарит. Јас го чекам овде некое време, уште ни го нема. Че слушам мотор. Оп, ере го. Конечно, е. Добар ден. Ау. Шо правиш ти, бе? Така се крева на две. О, ти гледај, море. Неписмен. Види. Шо си иземал да вака да офрљаш? Не се смеј. Шо е ова пукнато? Што беше пукнато? Не, како беше пукнато? Ај, врати го видеото, ти види. Како да вратам видео, кога не беше пукнато? Пукнато било. Ова кај го пукна. Ова не беше пукнато. Не, па кај го скрши. Не е пукнато. Кај го скрши, пукнато е, не гледаш, дел немат. Падна в дупка. Ова шо е вака, Балкан? Ио, ти кај беше, бе, офроуд? Па бев до село малце. Ау, другар, тебе не ти е лесно, еј. Име нешто друго. Ова шо е вако? Виц. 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 Ау. Глата ко глобус ја, ова не излагат. Пушти. Не, брато, се зезам, ништо нема на мотор, значи, како што ти ја дадов, така е. Значи, гледам дека ништо не му фали, та тоа Балканиот си е мој, јас не ти го исчистив. Само ме интересира бензин колку има. Ајде, име. Ау, полн беше резерварот. Па сега. Кај ли беше ти, бе? Каде ли беше? Низ град. А че снимаше, тоа ми е најбитно. Да, да. Камерата е тука. Че видиме колку снимки имаш направено. 19, ува, добар си. Да, да, доколку сака и некој друг фан да учествува во некое друго видео, нешто вака спонтано да биде, пишете ми на Инстаграм кец, та да се гледаме ние во наредно видео. Чао!